Таблата со името на цар Борис III поставена во истоимени од бугарски клуб во Охрид во петокот денеска е искршена од засега непознати сторители. Од охридската полиција вела дека увидот е завршен, а сега чекаат насоки од јавен обвинител како да постапуваат. Според информации на Канал 5 се бараат снимки од безбедносните камери од околните објекти. Од обвинителството вела дека за случајот го известиле дежурниот обвинител. Се преземаат сите действија за да се расчисти настанот. Клубот беше отворен пред 5 дена во тензична атмосфера и со протести организирани од левица и поддржани од ВМРО ДПМН. Демонстрантите реагираа против името кое го носи клубот, за што сметаа дека е провокација. Отворањето клуб со вакво име го осуди од еврејската заедница на Македонија. Пратеничката од ВМРО ДПМН е Рашела Мизрахи, а отворањето на клубот беше оценето како провокација и од страна на министерот за надворешни работи Бојар Османи, како и од премиерот Димитар Ковачевски. Ова е втори инцидент со оштетување на бугарски културен клуб по случајот и со клубот Ванчо Михајлов во Битола, чија влезна врата беше запалена неколку недели по неговото отворање во мај. За овој случај веќе е првостепено осуден пејачот Ламбе Алабаковски на 6 месеци условна казна. Актуелно во Централниот регистар има постапка за отворање и на трет клуб во Богданци, кој треба да го носи името на бугарскиот цар Фердинанд, татко на цар Борис. Тоа треба да биде и првиот тест за адхок телото кое што го формираше владата за историските личности, а формирањето на ова здружение веќе има правни пречки. Од Централниот регистар им бараат одобрение токму од владиното адхок тело за историски личности. За ова имаат рок од 30 дена, но ова преку социјалните мрежи се пожали од Бугарската фондација Македонија. Адхок телото за историските личности ке дава необврзувачки мислење доносење на нов закон за здружение и фондации. Предлог закон поднесио и од ВМРО ДПМН со кого бараат тој да важи активно и да се затворат и веќе двете отворени здружение. Согласно сегашната регулатива, тоа е можност само со одлука на судот, а дали ќе биде побарана, одлучува обвинителството. Инаку еврокомесарот за проширување Оливер Вархеј денеска во Брисел не сакаше да ги коментира отварањето на бугарски клубови во земјава. Тој на новинарско прашање оцени дека по францускиот предлог Софија и Скопје треба да ја променат целата атмосфера во земјите.